Шалом на сите, алелуја, навистина ми е радост, има помазание и сум фасциниран од излагањата кои што се изнесени ова вечер. Алелуја. Јас сум Ќамил Зекировски и сум пастор на Христијанска црква Блага Вест во Прилеп, заедно со мојата сопруга, Маргета, пастор, алелуја. Но сум ракоположен, алелуја, од епископ Константин и епископ Милена Фешарови, алелуја, слава на нашиот Бог, и од епископ Джонатан Августин, слава на нашиот Бог, алелуја. Од секогаш Бог има план преку Светиот Дух во името на Господ Исус Христос да ги враќа неговите деца во изворот на живото христијанство. Амин. Бог не останува никогаш пасивен, затоа што тој е мојки и силен преку неговиот дух. И за тоа сме вечерва тука. Единствената личност која што била мојна и силна и донесела реформација, знаете ли кој е? Господ Исус Христос, нашиот спасител. Алелуја. Во времето на Исус постоеле јудаизанти, еврејски групи кои што правеле проблем. Исус вели на Мојсевото седиште седнаа фарисеите и садукеите, затоа што носеле религија. Но ако не беше Исус, благодатта немаше да се излее. Милоста Божја не можеше да се излее. И тоа направи Бог преку Господ Исус Христос, нашата надеж. Алелуја. И за тоа сме тука. Единствено што сакам пред Бог Таткото, во името на Исус Христос од Назарет, преку Светиот Дух, Бог во Скопје и во Македонија го помаза Божјиот слуга, епископ Константин, да биде реформатор за Божја слава. Ако Бог не го кликнеше него, овде вие сите ќе бевте, ајде да кажам, не во изворите кои што носат живот, туку ќе бевте во бунарите, во православието. Алелуја. Затоа да му дадеме слава на нашиот Бог. Алелуја. Реформаторите црпеле од Светото Писмо, затоа што ако не беше Исус, тие не би биле реформатори. Ниту Мартин Лутер, ниту Жан Калвин и одредени реформатори никогаш не би биле реформатори ако не бил Господ Исус Христос. И тие биле водени преку Светиот Дух. Алелуја. Но Светиот Дух донесе живот преку првиот епископ или реформатор, исто така Петар, кој што бил облечен со сила и бил помазан од Светиот Дух. И тој јасно кажа, не да одете таму на поклонение, туку да се поклоните пред Таткото во името на Исус преку Светиот Дух. И ако го примете Исус Месијата, ќе ви бидат простени гревовите. И тоа го направи Петар преку силата на Светиот Дух. И така да го прифатиле Исус, затоа што тие сакале да имаат религија, да празнуваат празници кои што не носеле живот, туку носеле религија. Сакам да зборувам за 5 слогани од Новиот Завет, кои се скапи и платени со крвта на Господ Исус Христос. Скапото, непорочното јагне. Првиот слоган е сола скриптура, само Светото Писмо. Светото Писмо, Библијата, е меродавно за тоа што ќе веруваме и ќе го практицираме како христијани. Светото Писмо, Библијата, е единствената Боговдахновена книга во секој нејзин збор. Ова е потврдено лично од Господ Исус Христос во Матеј 26:4, каде што вели: но кога би се исполнило писмото, дека треба така да биде. Знаете ли кога е ова? Вечерта, кога Господ Исус Христос знаеше дека Јуда Искариот доаѓа со Ана и Кајафа и со римските војници да го фатат и да го убијат. Што направи Петар? Петар извади меч и мамна на слугата и му го пресечи окото, ухото. Што рече Исус? Петар, стави го ножот во ножницата. Ова е пишано во Словото и ова треба да се исполни. Амин. И затоа само Светото Писмо. Исто така и апостолите знаеле дека Месијата треба да дојде. Исто така во Јован 1:45 вели: Филип го сретна Натанаил и му рече: го најдовме оној за кого пишува Мојсей во законот и пророците, Исуса, синов Јосифов од Назарет, што значи дека само Библијата е единствениот стандард, репер, авторитет за практицирање
християнство во нашето однесување. Алелуја. Вториот слоган е сола гратија, само благодата во Господа Исуса Христа. Спасението на целото човештво е можно само преку Божјата благодат, која произлегува лично од Господ Исус Христос. Јован 3:16 вели: зашто Бог толку возлюби светот, што го даде својот единороден син, да секој што верува во него да не загине, туку да има живот вечен. Кој го даде својот син? Господ Бог. И тој е благодат, тој го даде. И тој е дар за нас, за да бидеме спасени. Алелуја. Зашто законот беше даден преку кого? Преку Мојсе, а благодатта и вистината произлегоа од Господ Исус Христос. Читајќи Мартин Лутер и реформаторите од Светото писмо, научиле дека преку Исуса Христа произлегува благодатта. И затоа биле силни реформатори и не се плашеле од папството. Не дела ќе постам, ќе давам пари за да изградам цркви, манастири или пак џами или некоја слава и така натаму ќе дам пари на сиромаси или пак ќе кланјам пет рекати намаз со давање на курбан или други работи. Не. Туку Господ Бог го даде својот син Исус Христос како дар, за да може да не спасе од проклетството на пеколото. Третиот слоган е сола фиде, само вера. Зашто по благодат сте спасени преку верата, и тоа не од вас самите, тоа е Божи дар. Алелуја. За да се прими Божјата благодат, треба да се поверува во Господ Исус Христос, дека тој плати за твоите гревови на крстот, а не правење на добри дела. Верата е основа на правилно пријателска врска со Господ Исус Христос преку Светиот Дух. Слушајте добро. Верата е основа на правилна пријателска врска со Господ Исус Христос преку Светиот Дух. Добрите дела помеѓу христијаните се под плод на нивната вера и помазанието на Господ Исус Христос. Амин. Значи верата во Господ Исус Христос прави дела. Не правиме дела за да се спасиме, туку верата во Господа Исуса Христа произведува вера. Зашто тие се чуда што не се дружиме со нив. Зошто? Затоа што Светиот Дух не допира во името на Господ Исус Христос и ние преку верата во Господа Исуса Христа правиме добри дела. Четвртиот слоган е Солус Христос, само Христос. Само Исус Христос, помазаникот, е од Бога, определениот посредник помеѓу Бога и луѓето. Спасението е можно само преку застапничко дело кој го направил за нас Господ Исус Христос и само вера во Него и во никој друг. Во Евреите 8:6 вели: а сега тој доби толку подобра служба и стана посредник на подобар завет, кој е утврден врз подобри ветувања. Амин. Исто така 1 Јованова 2:1 вели: чеда мој, ова ви го пишувам за да не грешите. Ако некој сгреши, не ако некој греши, ако некој сгреши, кај Отецот имаме застапник Исус Христос, праведникот. Алелуја. Според изборната христологија, само Исус Христос е определениот Месија, кој е совршен пророк, свештеник, цар, спасител и глава на црквата. И никој на земјата не викајте го татко, зашто еден е вашиот татко, оној небесниот. Затоа во Стариот Завет никаде не можете да најдете дека Бог бил наречен татко. Исус дошол и преку Исуса Христа ние објаве дека Исус веќе стана наш татко. Бог стана веќе наш татко. Амин. Преку Исуса Христа, но никој во Стариот Завет не го нарекувал Бог татко. Преку Исуса Христа сега имаме пристап да го наречеме наш татко. Исус му вели на Петар во Матеј 6:18: и јас ти велам дека ти си Петар и на тој камен ќе изградам која црква? Мојата црква. И портите на пеколот нема да ја навладеат. Амин. Петтиот слоган е Солу Део Глорија, само на Бог му припаѓа славата. Јас сум Јахве, вели Бог во Исаија 42:8. Тоа е моето име. И не му ја давам славата своја на никој друг и честа своја на идолите. Единствената слава ја има Бог Таткото и Синот. Јован 17:1 вели:
Ова го каже Исус, па го подигна очите горе на небото и рече: Татко, дојде часот, прослави го синот, за да те прослави и синот твој. Амин. Да, само тие се достојни за слава и чест. Светиот Дух ќе го прослави Исус. Евангелие на Јован 16 глава од 13 до 15. Ако ќе дојде вели Исус, тој Духот на вистината, ќе ве упати во сета вистина, но од себе нема да зборува, туку ќе говори што ќе чуе и ќе ви најави иднината. Тој мене ќе ме прославува, зашто од моето ќе земе и ќе ви јави. Се што има таткото мое, затоа ви реков дека од моето ќе земе и вам ќе ви јави. Амин. Затоа преку Светиот Дух ние го прославуваме Исус и таткото. Ако се проучува изворното христијанство директно од Светото писмо, протестантските реформатори биле водени од Светиот Дух во 16 век и знаеле и заклучиле дека ниеден човек, вклучувајќи ги тука папите, свештенството, светците, кои што биле водени од ѓаволот, тие сакале слава, чест и поклонување. Но Бог исто така ги даде талентите, добрите дела, преку талентите, доблесните остварувања, позициите и властите. Но славата Бог не ја даде на никого. Тие си бараја слава. Тие како луѓе, како човек, сакале да станат богови, но само еден Бог постана човек. Алелуја! Затоа, биди реформатор воден од Светиот Дух во името на Господ Исус Христос и Божјата слава ќе почива врз тебе. Шалом! Алелуја! Слава на нашиот Бог!